Добар ден, почитувани гледачи од мене. Ја продолжуваме отворената програма во која во овие следни 50 на минути зборуваме и разговараме за проблемите со видот, ставајќи посебен акцент на страбизмот состојба при која очите не се правилно меѓусебно насочени и немаат синхронизирана подвижност. Ве поканувам да бидете заедно со нас и да ги слушнете одговорите на прашањата каква состојба е страбизмот, кои се причините и ризик факторите, дали е наследна, каков е третманот, лекувањето, начинот на одстранување на ваквата состојба и колкаво е значењето на редовните офталмолошки прегледи уште од најрана возраст се разбира за да се спречи оваа појава. На оваа тема денеска во отворената програма разговараме со доктор Викторија Филева, специјалист офталмолог од Систина офталмологија. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден. Добре ве најдов. Так. Многубројни се проблемите со видот, очните проблеми на кои што без разлика на возраста мораме да посветиме внимание навреме, рано да ги откриеме и да ги третираме. Но зборуваме денеска конкретно за страбизмот. Каква состојба е? Билјана, страбизмот е или кривогледство, уште познато во народот и како криво око или криви да. Очи, е состојба кога имаме отклонување, односно девијација на едното или на двете очи од нормалната положба, така што и двете очи не можат да се фокусираат во еден из предмет кој што го гледаат во далечина. Да. Најпрво би сакала да објаснам што представува една нормална положба на двете очи. Тоа е паралелна поставеност или нормална положба на очите е тогаш кога двете очи се паралелно поставени едно со друго во било која позиција на или правец на поглед. Аха, каде и да гледаме? Да, лево, да, десно, да, право, да, нагоре, надолу, исто девет, двете очи. Во девет различни позиции на поглед и движење на двете очи и двете очи треба да стојат паралелно едно со друго, односно да ги следат паралелно движењата едното око со другото. Очните јаболка се придвижени благодарение на очните мускули или двигатели на очното јаболко, уште познати како булбомотори. На секое око имаме 6 мускули кои што се припоени на надворешната страна на окото и нивната взаемно функционирање, односно нивната урамнотеженост, придонесуваат за нормалната положба на двете очи. Кај страбизмот, без разлика дали се работи за страбизам на едно или на двете очи, значи тоа не е случај. Едниот мускул или е хиперактивен, односно неговата акција е поголема или е намалена и заради таа причина и неравнотежа измеѓу взаемното действување на очните мускули на двете очи доаѓа до појава на страбизам. Значи, тоа представува едно моторичко нарушување. Освен што е моторичко нарушување, страбизмот представува и сензорно нарушување. Што тоа значи? Тоа значи дека кај страбизмот имаме нарушување на бинокуларната видна функција. Значи, мозокот не може да ја вклопи, не може да вклопи една иста слика која што ја добива од двете очи. Така, да, и не само естетскиот карактер, нели, на страбизмот, туку да. И некои други проблеми кои што пропратно да, така да. Се чувствуваат оние кои што да, ја имаат ова. Тоа е функционално нарушување. Да, да. Како и кај секој здравствен проблем, секогаш не интересира дали е наследен. Има ли тука влијание и генетиката? Дали значи ако мајката или таткото имале страбизам, да посветат поголемо внимание кај децата, па од најрана возраст, да се обидат да го забележат тоа или пак едноставно само да прават редовни прегледи? Значи, страбизмот морам да напоменам дека е мултифакторијално заболување. Тоа значи дека многу фактори и многу причини може да бидат, значи, причина да доведат, за да, да. Да доведат до појава на страбизмот. Од тие неколку фактори, јас како два најглавни причини за појава на страбизам, би ја спомнала, би го спомнала наследниот фактор или генетиката. Значи, како што спомнавте, Билјана, да, генетиката е еден од најголемите фактори за појава на страбизам. Значи, кај оние, кај дечињата, кај кој што родителите или кај кој што имаме позитивна фамилиарна анамнеза за веќе постоење на страбизам, ризикот дека кај тоа детенце ќе се појави страбизам е навистина поголем отколку кај оние дечиња кај кои што нели немаме позитивна фамилиарна анамнеза или не доминира оној наследен фактор, што исто така може да биде исклучок дека може и кај таквите дечиња да се појави нели страбизмот. Како втора најчеста причина за појава на страбизам е рефракциската грешка или диоптрија. Значи, диоптријата може
да биде асоцирана со појава на страбизам или истата да биде директна причина за појава на страбизам, особено кога зборуваме за акомодативните страбизми кои што настануваат заради висока диоптрија, најчесто диоптрија во плюс или хиперметропија. Значи, тоа е страбизам кој што е директно настана заради постоење на диоптрија. Така, сега, носат висок диоптер? Носат диоптрија... Многу дебели или пак тоа веќе зависи... тоа порано било, така сега веќе? Да, тоа зависи од височината на самата, така, на самата диоптрија. Така. Е сега, како што спомнав, диоптријата може да биде само и фактор за да се потенцира или да се појави страбизмот. И тоа е најчесто асоцирана со диоптрија за далеко во плюс или уште позната како хиперметропија. И таа е најчесто асоцирана со конвергентните страбизми или езотропи, кога окцето се криви навнатре, на кај носот. А исто така, онаа другата диоптрија минус или миопија, може да биде асоцирана со појава на дивергентни страбизми или кога окцето се криви кон увото или на надвор. Аха, сега, затоа постојат... или навнатре или на надвор, така бега. Да, меѓутоа постојат различни типови на страбизми. Денеска има многу поделби, значи на самиот страбизам. Освен хоризонтални страбизми како што се кривење на окото кон внатре или кривење на окото кон надвор, постојат и вертикални страбизми, значи девијација на очното јабоко во вертикален правец, како и коси страбизми. Значи, девијација на окото кон горе и десно или кон долу и лево. Така, така што постојат различни типови на страбизам. И по зависност од типот на страбизмот, така, текот на лекувањето или пак да, тоа терапијата е индивидуално, ке зависи. Да, ќе зависи следењето. Така, така, е сега, како ризик фактори или како тригер фактори кои што може да придонесат во настанувањето на страбизмот, освен генетиката и диоптријата, морам да напоменам дека тука да ги спомнеме одредени инфективни заболувања, значи грипови, настинки, високи температури. Нечесто родителите ќе ми кажат на преглед, после многу висока температура се појави страбизмот. Значи, температурата како таква или инфективното заболување не е главна причина, меѓутоа бил фактор за да се потенцира и да се појави, да се забележи тој страбизам. Исто така, заболување од неинфективна природа, конгенитални аномалии, значи како што се вродена катаракта кај дечињата, исто така може да бидат причина за страбизам, ретинопатија на прематурни, исто така може да биде понатаму причина за да се појави страбизам. Страбизмот често го гледаме кај одредени синдроми, како што се Даунов синдром, Тарнеров синдром, конгенитални други аномалии. И најтешкото, исто така може да секако да помислиме за одредени тумори на око, кои што се среќаваат кај најмладите и може да бидат причина и прв симптом да биде страбизмот за За постоењето, да, за постоењето на одреден друг проблем во окото. Се спомнува ли некаде и да се земе во предвид како бил текот на бременоста кај мајката, може, самиот чин на раѓањето, да, породувањето, па потоа и развојот да, на плодот може, бебето? Може тоа да биде причина, не директно инволвирана за појавата на страбизам. Значи, уредната бременост е секако приоритет. Така, така. И одредени заболувања во текот на бременоста може да придонесат за понатаму да се развие одредено заболување на самото око, па и меѓу кои страбизмот. Така, кога најрано првите симптоми може да се појават, на која возраст најчесто се појавуваат и дали само секогаш треба да го врзуваме страбизмот и појавата на оваа состојба само со децата и детската возраст? Значи, страбизмот е најчесто заболување на младата, она детска популација. Велам најчесто, меѓутоа тука возрастните не се исклучок. Кога ме прашувате кога најрано ќе ги може да се забележат симптомите на страбизам, може да се забележат уште и при самото раѓање. Значи, тогаш се работи за оној инфантилен или вроден страбизам, кога се забележува уште при самото раѓање. Понатаму може да се појави најчесто конвергентниот страбизам или кривење на окото кон внатре. Најчесто се забележува после шестиот месец или измеѓу втората и четвртата година од животот, а може да се појави и подоцна, значи после петтата, шестата година од животот, кога најчесто е асоциран со појава на онаа школска миопија или минус диоптрија. И најчесто е асоциран со дивергентни страбизам или кривење на окото кон надвор. Значи, генерално, страбизмот е болест на дечињата
Но, како што спомнав, возрасните не се исклучок. Кога зборуваме за појава на астрабизам кај возрасните, може тоа да биде астрабизам кој што во текот на детството бил компензиран и бил добро регулиран, па со текот на годините настанала декомпензација и се потенцирал и кривењето се повеќе се гледа во кај младите или кај повозрасните. И паралитичниот астрабизам како посебен ентитет кој што почесто го среќаваме кај возрасните, кога како причина за појава на астрабизам е одредена парализа, пареза на нерви кои што ги инервираат очните мускули, појава, значи травма, значи повреда, одредени нови настанати експанзивни процеси во глава или во околните структури на самото око кои што се причина за појава на астрабизмот кај возрасните или паралитичен астрабизам. Так. На таа возраст најчесто само возрастните помислуваат на катарактата и на глаукома. Да. Катарактата на прво место, ама сепак има и многу други проблеми кои што да. Може и на таа возраст да се појават. Ја само да ги повикам и да ги поканам нашите гледачи дека може да се јават, да постават прашање за каков било проблем кој што го имате со видот. Во очекување на вашите јавувања се префрламе на кратко во другиот дел од студиото каде што ни се госпоѓа Верица Мишкова и Катерина Илиевска од Активот на жени пензионерки Ѓорче Петров. Добар ден и за вас, ве поздравувам. Од со нас од самиот почеток, ние го дадовме воведот, оние генерални препораки, нели сето она што е важно за астрабизмот, а сега очекуваме прашање и од вас. Без разлика, дали лично за вас, за некој член на вашето семејство, дали за астрабизмот или пак за некој друг очен проблем. Повелете. Добре, поздрав до нашата водителка и нашата млада и убава докторка. Ви благодариме. Јас малку ќе избегам од темата, макар што е одочна тема, меѓутоа, како постари, страбизмот сме го виделе кај помлади, за жал, младата популација, и старите имаат проблеми, така да би сакала, ако е во можност, докторката да ми одговори и да ми каже нешто за глаукомот. Затоа што лично имам проблеми, па како дали се лечи, што да правите, како се добива, така? И сето околу комплетно так, за глаукома, да го добиете советот и дали со операцијата има некој успех или ќе продолжи со и понатака со проблемите на окото. Во ред. Веднаш ќе слушнете. Да, без разлика што одстапуваме од оваа тема, рековме глаукомот и катарактата се најчестите поставувани прашања и проблем кај возрастната популација. Да. Ви благодарам на прашањето. Глаукомот уште е познат како тивок убиец на видот. Зошто тивок? Затоа што симптомите на глауком се појавуваат дури во онаа фаза кога навистина ќе се оштетат нервните влакна. Значи, глаукомот е прогресивна болест која што предизвикува нарушување и изумирање на нервните влакна, односно на очниот нерв, што понатаму ќе директно не влијае на видната функција. Глаукомот е болест која што се среќава да најчесто кај повозрасните, обично се јавува после 45-50 година од животот. Исто представува една мултифакториелна болест и постојат многу фактори кои што може да придонесат за негово појавување. И генетиката исто тука влијае, доколку во фамилија има позитивна анамнеза за појава на глауком, може да се појави и навремените офталмолошки прегледи и редовното мерење на очниот притисок, кој што директно инволвиран во појавата на глаукомот, се секако препорачливи. Глаукомот треба редовно да се следи и кога ќе се диагностицира, очниот притисок треба да биде да се нормализира, односно да се постигне она ниво на очен притисок кој што ќе престане да врши уништување на самите нервни влакна. Така, како да. Што со посебно внимание кон крвниот притисок треба да, нели да бидеме насочени, одредени, да го контролираме, одредени, да го мериме и ова е многу важно. Да, одредени системски други припратни заболувања како што се диабетот, како што е хипертензијата, исто така може да го потенцираат неговото прогресирање. Значи, да
го потенцираат прогресирањето на глаукомот како болест и да го продолжат нарушувањето на и изумирањето на нервните влакна. Така, госпоѓа Верица, веројатно ги има направено и сите необходни прегледи и сето она што досега е направено, ама да, препорака ќе повторно така да внимателно се следи со состојбата. Внимателно да се следи состојбата, значи редовно мерење на очниот притисок, како и редовно испитување на видното поле, односно периметрија, со цел да се добие увид во периферното видно поле, како и денеска се користат и оптичката кохерентна томографија или ОЦТ, која што представува длабинско снимање на очниот нерв и ни дава увид во дебелината, односно квантитативно може да ни даде точен увид во намалувањето и бројот на намалувањето и изумирањето на слојот на ретинални нервни влакна кои што страдаат кај глаукомот. Така, човек понекогаш знае да каже направени се сите испитувања, направено е ова, она, едно, друго, трето, ама проблемот не можеме некако да го решиме, значи повторно треба да се најпрво да се бара нов и адекватен начин. Так. И морам да напоменам дека кај глаукомот и кога очниот притисок е регулиран и понатаму може да таа болест да прогредира. Значи не представува услов само да се намали очниот притисок. Так, значи так. Треба да се доведе очниот притисок на она ниво на кое што нема да предизвикува понатамошно оштетување на нервните влакна. Така. Совет од стручно лице кој што треба нели да го примениме. Можеме сега да ги така, можеме да ги слушнеме сега и гледачите. Добар ден, доколку веќе го имаме и првото јавување, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Поздрав до докторката и до водителката. Ви благодарам. Имам пен операција од вицектомија, значи. И имам силикон, значи тампонирано ми око едно око, ми е тампонирано со силикон, па ме интересира се матно гледам. Прашај до докторката кога би ми го извадиле силиконот, би гледал побистро. Така, само ја се уште сте на линија, така? Ќе ни го кажете името и презимето, од каде ни се јавувате, ќе ги оставите податоците и во режија да ги запишат, бидејќи вам ви доделуваме бесплатен преглед во Систина офталмологија, така? Да. Дали лично за гледачот или пак може и за некој член од семејството, важно е неговите генерали да ги имаме. Само ќе ни го кажете името и презимето, чисто да си ја запазиме процедурата. Така, Митов Марти. Така, од каде? Од Бутелеган. Добро, ете така, ви благодариме за јавувањето, сега ќе го слушнете и советот. Како што разбрав е правена витректомија. Так. Да, тоа е операција на задниот дел на окото. Значи, од било која причина, дали тоа била аблација на ретина, дали тоа била некое оштетување од шеќер или диабетична ретинопатија, витректомија е операција на задниот дел на окото и како што разбрав има силикон, господинот, да. Так, тоа е значи силиконот се става внатре во очното јаблоко на местото каде што се чисти витреалното тело за време на самиот оперативен зафат и силиконот служи за да ја прилегне ретината и да предизвика добро зараснување на самото око. Силиконот се вади генерално после 3 до 6 месеци, но тоа е секако индивидуално и зависи од првичната причина зошто била настаната, зошто дошло до тој оперативен зафат. Так. Кога ќе дојде на преглед, се разбира тоа, она што досега е направено, па ќе ми дадете може да се договориме, да. Ете така. Добар ден и за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Добар ден. Да, да, ве слушаме, веќе сте вклучени. Поздрав до вашата гостинка, поздрав до водителката. Ви благодариме. Е, сега вака, јас сум пред 2 години точно. Дали се ме слушате? Ве слушаме одлично, да. Продолжете само ако... Оперирана од катарака, 58 годишна возраст сум. Меѓутоа... Така, ќе го намалите тонот на телевизорот, затоа имаме малку потешкоти во слушањето, за да можеме убаво да го слушнеме прашањето од вас, потоа вие советот од доктор Викторија, а... Така, благодарам. Тоа што реков, 2 години како сум оперирана, меѓутоа и со време немаше некакви проблеми, сега со едното око, тоа е со левото око, постојано ми флузи. Без разлика, дали е тоа на слабеле, на вечер, или кога нешто работам секако во кујната,
кром и тоа, тоа значи стварно ми слузи окото. Бех на пробивање на канал кај доктор Думаво на клиника, меѓутоа и понатаму ми слузи што за правам кај докторка Виторија, сака ме насолете. Е, така, сега да, останете се уште на линија, ќе ни го кажете и вие вашето име и призиме, ќе ги оставите податоците во режија, бидејќи вам ви доделуваме бесплатен очен преглед во Систина офталмологија. Браво. Ете така, да, ве изненадивме, предпоставувам. Само името и презимето, чисто да го слушнеме вака, нели, во етер, а вие ќе ги оставите податоците во режија потоа. Да, Славица Коцевска, Куманово. Од Куманово. Ви благодарам, госпоѓа Славица. Еве сега да го слушнете и одговорот. Операцијата на катаракта или перде е денеска една рутинска операција и често се работи. Солзењето, значи, после операција, не би рекла дека е директно предизвикано заради самата операција на катаракта. После 40-45 година од животот се менува нормалниот метаболизам, значи во нашето око. Заради тоа и настанува, значи тоа е еден процес на нормално старење на структурите на окото, заради кое што и настанува самата катаракта. Значи пердето е нормален процес на старење на самото око и солзењето може да биде резултат на недоволна на влажнетост на предната површина на самото око. И кога самата рожница нема да има доволно кислород и доволно исхранетост од нормалниот солзен филм, онда солзната жлезда рефлексно лачи малку поголема количина на солзи за да го покрие тој недостаток. Да. Пречи како состојба веројатно пречи, во секојдневието, ама зависи кокава е се наоѓа. Да, решение се наоѓа. Така, да. На прегледот значи, кога ќе дојде госпоѓата, така, ете, така, и ќе го дадете, нели, одговорот и препораката што да прави понатаму. Доктор Викторија, диагнозата, односно, откако веќе ќе се забележат првите симптоми, ќе се дојде на преглед, на лекар, вие работите со дечиња, како се поставува диагнозата и што е понатаму постапката, односно, начинот како да се реши сето ова, во вашата болница го имате одделот за детска хирургија и страбизам, што е она што, како почетно почнува за да се добие крајниот позитивен резултат? Никогаш не е прерано да се направи еден офталмолошки преглед. Значи, во првиот момент кога родителите ќе забележат или мислат дека забележале одредено нарушување на детските очиња, треба да се јават на офталмолог. Во Систина офталмологија, одделот за страбизам и детска хирургија постои веќе 2 години и секојдневно успешно се работи. Јас би сакала да го наречам тоа едно забавно детско каче во кое што и најмладите наши пациенти ќе се чувствуваат навистина комфорно. И според мене клучен фактор за успешно обавен офталмолошки преглед кај најмладите е значи да му се обезбеди еден простор како на родителите така и на самото дете во кое што ќе се чувствуваат безбедно, комфорно и ќе стекнат доверба во својот офталмолог за понатаму нели да можеме да поставиме добра и адекватна диагноза. И веројатно пријателскиот однос само тоа ќе успеете да на тој начин да ги убедите да ги носат очилата, така уште од најмала возраст. Да. На самиот детски преглед, значи започнува со одредување на видна оштрина или одредување на вид со помош на тестови за одредување на видна оштрина кои што се различни за одредена за различна возраст или на самите пациенти. Секако се прави компјутерско снимање на диоптрија, односно рефракција и се прави корекција на самата рефрактиска грешка доколку постои на тесна зеница. Она што е многу важно и што сакам да го напоменам е дека најдобар и најдетален офталмолошки преглед се прави со во преглед на широка зеница или кога ќе се користат капки за блок на самите очни мускули и на тој начин реалната диоптрија можеме да ја откриеме. Често ме прашуваат дали мора да капеме капки. Да, најчесто мора, затоа што дечињата имаат многу голема способност да стиснат со нивните очни мускули. Значи, нивниот акомодативен систем и нивните мускули се млади и навистина силно работат. И на тесна зеница може да го излажа, да речем, апаратот и да ни дадат една диоптрија која што не е реална и е
сосема различна од онаа диоптрија која ја добиваме со на широка зеница. Значи, со ширењето на зеници се прави со капки, кај нас на одделот за рефрактивна хирургија, и која ќе се постигне добра циклоплегија, односно добар блок на самите очни мускули, тогаш се одредува правата диоптрија и се детално се прегледува окото, односно позадината на окото. Значи, како изгледа очниот нерв, како се развиени крвните садови, како изгледа ретината. Значи, така се прави еден детален офталмолошки преглед. И понатаму се пристапува индивидуално. Значи, персонализирана медицина е еден термин кој што е навистина значаен, затоа што секое дете е индивидуално само за себе и пристапот кон решавање на одредено заболување е индивидуално. Значи, тоа зависи од типот на рефракција, ако сме одредиле или сме диагностицирале дека постои страбизам, каков е тој страбизам, за кој тип на страбизам се работи, колкаво е кривењето на окото, значи колку е голем аголот на девијација на едното, дали е тоа страбизам на едно око или е страбизам на две очи, се пристапува индивидуално кон понатамошни третмани, адекватно ординирање на очила и евентуално нели хирушкиот зафат доколку би дошло до тој степен на третман на страбизмот. Значи операцијата не е единствениот начин на решавање на проблемот со страбизмот. Да. Страбизмот, операцијата, да речеме, е еден од последните чекори во целокупното решавање на страбизмот и не е последниот чекор. Значи, после операција на страбизам, страбизмот и понатаму треба да се редовно да се следи и да се контролира. И, значи, викам, зависи индивидуално кај секое дете. Доколку страбизмот е директно предизвикан заради постоење на висока диоптрија во плус, како што спомнав на почетокот, и доколку очите се исправаат со носење на адекватна диоптрија во наочарите, онда страбизмот сме го решили со носење на корекциони стакла, и тој акомодативен страбизам не треба да се оперира. Значи, со носење на права диоптрија, очите стојат право и страбизмот сме го решиле. Така, како што рековте, индивидуално за секој, меѓутоа и големата упорност на родителите тука, така е. Се разбира, многу, значи се разбира. Големо високо ниво и многу значајна и важна. Да. Најпрво на родителите добро да им се објасни што представува страбизмот, за каков конкретен тип на страбизам се работи кај нивното дете и кои се начините за понатаму адекватно да се решава, третира, следи, оперира доколку е тоа нели доколку има потреба. Да се носат на тие вежби кои што треба да ги прават нели заедно и со лекарот, вежби кои може би потоа и дома може да ги прават. Најголемиот проблем кај страбизмот представува амблиопија или слабовидност, односно мрзливо око. Особено кај оние страбизми кај кои што се унилатерални, значи страбизам само на едно око, или кај страбизмите на две очи кај кои што едното око почесто е искривено отколку другото. Затоа она едното око е покриено да не гледа, за да тоа другото малку се активира. Да, тоа се вежби за лекување на амблиопија или слабовидност, или вежби за да се спречи да се развие амблиопија понатаму во со текот на растењето на самото детенце. Значи, видот се развива помеѓу, да речеме, втората, третата година од животот, па понатаму до осмата и деветата година. И ние гледаме со мозокот. Окото е само еден орган за пренос на сликата која што ја гледаме. И кога се работи за страбизам, мозокот не ја добива, не ја прима сликата од октето кое што е искривено. И за да не предизвикува, он тогаш се јавува дупла слика, значи она имаме диплопија, и за да не му смета сликата од искривеното око на мозокот, мозокот прави еден механизам на блок на сликата од искривеното око и автоматски него развива видот на тоа око што е криво. Него го развива видот на окото кое што стои кое право. Кое што добро гледа. Така, и така настанува амблиопија, тоа око не се развива, значи заедно со другото окце, и да спречиме и да ја лечиме таа слабовидност или мрзливост на тоа око, се прават вежби со оклузија, односно се затвора окото кое што е здраво, кое што стои право, за окцето кое што почесто се криви или било криво, да може да го развиваме видот правилно на тоа око. Така. И тука помагаат, се разбира, и на очарите со адекватна диоптрија доколку постои таа диоптрија, доколку се најде дека има кај детето диоптрија која што бара носење редовно на очилата. И
И кога ќе се направи операција на страбизам и кога ќе се доведат очите и постоперативно во права положба, носењето на очари и понатаму продолжува. Останува, да, так. Понатаму продолжува и оклузијата и вежбите за амблиопија, ако веќе сме почнале, и понатаму продолжуваат и после операција на страбизам, се со цел адекватна да се развие бинокуларната видна функција. Така, да. При крајот сме на денешното издание на отворената програма да го слушнеме и прашањето од госпоѓа Катерина, која што ни е нели во делот на публиката. Повелете, госпоѓа Катерина, кое е прашањето од вас? Ви благодарам. Поздрав до вас и до докторката. Навистина, нешто многу убави работи слушнавме. Ми интересира уште нешто, ако може при крајот на емисијата, да ни кажете нешто во врска со диабетот. Да, одлично прашање. Да, видот да, окото. Бидејќи видот многу страда, така, кај луѓе кои што го имаат што диабетот. Има претежно оштетување, какво оштетување настанува. И што е она на што треба најмногу да се внимава, така? Да. Така, да. Диабетот е болест на малите крвни садови. Значи, кај диабетот страда микроциркулацијата. Они е најмали крвни садови, меѓу кои најчесто и крвните садови во окото, односно на ретината. И некогаш офталмолошкиот преглед може да ни биде патоказ за тоа колку е еден диабет добро регулиран. Значи, покрај тоа што висината на гликемијата во крвта е во граници на нормала, значи 4, 5, 6, тоа не значи дека диабетот е добро регулиран и не значи дека промените во крвните садови во окото нема да се појават. Како што кажав, тоа е болест на малите крвни садови и малите крвни садови во окото се променуваат како резултат на постоење на диабет и може да предизвика во око ретинопатија, тоа е болест на ретината предизвикана од диабетот. И тие мали крвни садови позади може да пропуштаат. Значи, ѕидот на крвниот сад се променува и пропушта, односно цури, така што може да предизвика од лесни оштетувања на ретината, како што се мали карварења по ретината на периферија на ретина околу крвните садови, со задршка на течност во слоевите на ретината, каде што не треба да постои. Особено е се забележува кога ќе се кога ќе настане промена во точката за јасен вид, односно во макулата. Таа е бескрвна, меѓутоа кај диабетот, крвните садови кои што пропуштаат создаваат течност во точката за јасен вид, едем, и тоа едем го намалува видот. Така што кај диабетичарите е препорачливо еднаш во годината дефинитивно да се направи еден офталмолошки преглед со ширење на зеници, да се види состојбата на ретината позади, како и на крвните садови, кои што може да ни бидат патоказ понатаму за понатамошно адекватно регулирање на гликемијата. Така, која што е многу важна, исклучително важна, нели? Да, да. Бидејќи, доколку касно се диагностицираат промени на ретината предизвикани од чекерот, тие се најчесто и трајни. Значи, може да се спречи понатамошното прогредирање и понатамошните промени на ретината заради диабетот, меѓутоа веќе настанатите промени кои што се трајни, како што се лузнести промени позади на ретината, тие не можат да се вратат назад во нормала. Така, како се вели, еден добар офталмолошки преглед, преглед на очното дно, може да ни даде една поширока и поголема слика за здравствената состојба која што ја имаме. Да, точно. Така, да. Затоа треба да им посветиме внимание и да одвоиме време и за вакви прегледи. Ни остана само да кажеме уште збор два за самата операција. Не детално како изгледа или што изгледа, носи ли некакви ризици и по операцијата или предходната подготовка која што е потребна. Оперативниот третман на страбизам се работи класично, значи не постои ласерско оперирање на страбизам, бидејќи се работи на самите очни мускули. Операцијата оди во обшта анестезија, трае од прилика половина час до 40 минути, зависно нели од тоа на колку мускули ќе се работи, односно колку мускули ќе се оперираат. Дали ќе се оперира едно око, дали ќе се оперираат двете очи, колку мускули, значи ќе се оперираат на едното или на другото око, но генерално траењето на самата операција е од 30 до 40 минути, апсолутно е безболна. И после самата интервенција, тоа е еднодневна хирургија, значи детенцето си оди дома. Така.
Да, детето оди дома со отворено, со отворено око. После самата операција следуваат оние редовни постоперативни контроли и следења. Првиот ден после операција, па на една недела после операција, па за месец дена после операција и тоа е секако индивидуално зависно од типот на самата интервенција. Да, значи, како само еднаш се прави операцијата или пак се остава простор дека може би ако нешто дополнително се појави, па да треба да се повтори поната. Во најголем процент од случаите, кога се оперира стравизам, и ние лекарите се стремиме тоа да се направи еднаш во животот, меѓутоа тоа не зависи само од нас, тоа директно зависи од типот на стравизмот и колкав е аголот на кривење на едното или на двете очи. Значи, кога се работи за големи агли на кривење или големи девијации, секогаш треба да се каже дека со првата операција може би нема да биде доволна една операција за потполно право да се постават очињата нели во права положба и дека понатаму може да се направи уште една дополнителна интервенција доколку се разбира дека тоа е потребно. Така. Во секој случај постои решение, третман, ефикасен, така, на оваа состојба на стравизмот. И предпоставувам дека вашата порака на крајот до сите гледачи ќе биде дека треба да правиме редовни офталмолошки прегледи, без разлика за каков проблем со видот станува збор. Да. Како што спомнав, никогаш не е рано да се направи еден офталмолошки преглед. Следејќи ги светските стандарди и ние апелираме дека првиот, онај редовен офталмолошки преглед, значи без претходно да се увиди некоја симптоматологија или проблем, треба да биде на 3 годишна возраст. А се разбира, кај сите они родители кои што ќе забележат било каков проблем со очите. Значи, секако треба да се јават на детален офталмолошки преглед, затоа што на таквиот преглед ние можеме навреме да утврдиме постоење на одредена болест и понатаму успешно да ја третираме. Да. Ви благодарам што ни бевте денеска гостинка. Ви благодарам и вас. Почитувани гледачи, останете и понатаму со нас. Реклами во продолжение, а потоа продолжуваме отворената програма со Ване Бубе и нивните гости.